Метео, Метео, Велес, Велес, Велес. 16 јуни 2019 година. Некаде околу 12 часот, покажува времето дека во Македонија убаво, стабилно, летно време, максималните температури би достигнале до кај 35 степен. Меѓутоа, не ќе да биде така во текот на попладневните часови. Жолта алертна фаза во западните и источните делови на државава, подетално каде би имало нестабилно време, сината боја, врнежи од дожд, зелената и жолтеникавата боја, поизразени врнежи од дожд, некаде за кратко време ќе има наврнато пороен дожд, се очекува и појава на град, силни грмотевици. Тоа ќе се случува во југозападниот, западниот дел од државава, поизразено планинскиот масив кај Галичица, Дебарскиот регион, Кичевскиот регион, Ресенско-Преспанскиот, нешто Пелагонискиот регион, околу Тетовско-Гостиварскиот регион, потоа бранот би се придвижувал кон Солунска глава, долж Повардарието, изразено силно невреме околу Кожув планина и на самото место Кожув. Потоа, помеѓу Скопскиот и Велешкиот регион се очекува нестабилност и во Велешкиот регион, Штипскиот регион, Кривопаланечкиот регион, Дебарскиот регион, Струмичкиот регион и нешто во Неготинско, долж Повардарието, Демир-Капискиот и Гевгелиско-Валандовскиот регион. Еве, гледаме дека долж Повардарието ќе има и во Велес, уште еднаш да повторам, е можно нестабилно време. Треба да се внимава на отворено, појава на град на повеќе места би имало. Ете, такво ќе биде времето до крајот на денот. Метео, Метео, Велес, Велес, Велес.